Годинава Светскиот ден на планината ќе се одбележи на Пониква во организација на Федерацијата на планинарство и Планинарско-спортскиот клуб Осогово. Постои светски тренд на што помасовно одбележување на Светскиот ден на планината од страна на планинарите и борците за заштита на природните богатства и биодиверзитетот. Логично е Македонија да биде дел од оваа иницијатива, со оглед на тоа дека ние сме меѓу првите земји во светот по покриеност на државната територија со планини. Освен од спортски и планински аспект, ние сакаме да ставиме акцент и на заштитата на биодиверзитетот на Осогово, како заштитно подречје, вели Стојка Иванова Антова, планинарски водич, организатор и секретар на Планинарскиот спортски клуб Осогово. Настанот ќе се одржи на 8 декември со почеток од 9 часот, а Федерацијата на планинарство има предвидено масовен планинарски марш. Ќе се движиме по кружна планинарска патека, каде првиот дел е претежно низ шума, а вториот дел е отворен. Патеката води до врвот Пангјор со 1669 метри, која е највисоката точка на Пониква. Патеката е со должина од 7 километри, елевација од 300 метри и вкупно пешачина од 4 часа, додава Иванова Антова. Планинарскиот клуб Осогово е меѓу најуспешните во државата, чии членови ги имаат искачено највисоките врвови во Европа, Африка, Алјаска и Јапонија. Генералното собрание на Обединетите нации од 2003 година го назначи 11 декември за Светски ден на планината. Македонија брои околу 70 планини и има голем потенцијал за планинарски спортови.